По вчерашното затварање на угостителските објекти во Кавадарци, денес, на 13.6., Здружението тиквешки угостители имаше работен состанок и комуникација со надлежните институции и се донесоа повеќе заклучоци за кои сакаме да ја информираме јавноста. На барањето за работно време и отварање на внатрешните делови ни беше укажано дека на наредната владина седница, а најдоцна до вторник, ќе бидат разлабавени мерките и тоа работно време во работни денови од 24 до 24 часот, а за викенди до 01. Ќе се овозможи работа и во внатрешните делови на објектите со одредени протоколи. По ова ветување од страна на надлежните, решивме од утре, 14.6., недела, да продолжиме со работа по сегашните мерки и протоколи, чекајќи ги новите мерки и протоколи од владата. Ја користам и приликата да им се заблагодарам на нашите граѓани и нашите гости за несебичната поддршка и ги поканувам од утре повторно да доаѓаат кај нас.